izbori 2024. Почитувани добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Еве, ден по изборите, јас би рекла, време е да се направат одредени анализи и да се разговара на одредени теми кои што се од интерес на Прилеп, но од интерес и на регионот. Тука со мене во студиото се Петар Ристески, актуелен пратеник и кандидат за пратеник од коалицијата Твоја Македонија, ВМРО ДПМНЕ и Дејан Продановски, кандидат за пратеник од 4-та изборна единица, актуелен председател на Совет на Обштина Прилеп и председател на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ Прилеп. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, ви благодариме за поканата и за вашето време одвоено за да ги изанализираме првиот круг на изборите кои што помина и очекувањата околу вториот круг. Рековме, тука сте како наши драги гости за да анализираме и да кажеме какви се реалните состојби, како измина првиот круг од председателските избори. На почетокот јас најпрво морам да ви честитам за големата победа која што председателскиот кандидат Гордана Силјановска-Давкова ја извојува тука во Прилеп, но би рекла и во поширокиот регион во Пелагонија, со големо водство пред останатите кандидати, а особено пред кандидатот од СДСМ Стево Пендаровски. Она што би сакала на почетокот од вас да го чујаме како го оценувате изборниот ден на 24 април. Општата оценка е дека генерално секаде изборите во Македонија изминаа мирно и без поголеми забелешки, со исклучок на три избирачки места во Куманово, каде што гласањето било прекинато, но колку што известија од Државната изборна комисија нема да се повтори, бидејќи нема да влијае на резултатите, односно за пласмано на 20-та најдобри кандидати за председатели за втор круг од изборите. Според вас, како измина во Прилеп изборниот ден? Добро, пред се би сакал да искористам приликава и гостувањето во вашето радио да упатам една огромна благодарност до сите граѓани. Прво, за исполнувањето на нивната граѓанска обврска да излезат на избори. Со ова упатувам апел до сите оние кои што беа зафатени или од други причини не излегоа на првиот круг, да ги поканам, односно да ги повикам да се појават на изборите. Оваа благодарност не се однесува само за поддржувачите на нашата коалиција, за секој еден граѓанин во Прилеп кој што си го оствари демократското право и исполни граѓанската обврска да се појави на изборите. Голема благодарност од мене како човек, како носител на јавна функција, како кандидат на овие избори, но и голема и огромна благодарност и од организацијата, односно од Обштинскиот комитет, до секој еден граѓанин. Најпрво би сакал да се извинам, односно да ги пофалам граѓаните за трпеливоста која што ја имаја по однос на одвивањето на кампањата. Посетивме многу домови, можам слободно да кажам, го посетивме цел град, цела општина, разговаравме со граѓаните, но им благодарам за трпеливоста и за времето кое што го одвоија да поразговараат со нас, за да им ја представиме нашата визија како би сакале нашата Македонија во иднина да изгледа. Уште еднаш, почитувани сограѓани, ви благодарам за вашата излезност на изборите и упатувам уште еднаш апел на вториот круг да имаме зголемена излезност, да го направиме вистински празник на демократијата, гласањето. Така само можеме да успееме да си ја ставиме судбината во наши раце, односно граѓаните го имаат легитимитетот и даваат легитимитет на сите идни, сегашни политичари и така треба да изгледа. Навистина би сакал да имаме, како што ги имавме, мирни избори, без никакви проблеми на ниво на целата наша општина. Оценките и од наблюдувачите, особено на ОПСЕ, кои што се задолжени да го мониторираат овој процес, се позитивни, односно мислам дека конечно после инсистирањето на претходните избори да се воведе и фингерпринт апаратот, докажавме дека навистина вистинскиот чекор е тој. Имавме прекрасен ден, имавме мирни избори и навистина волјата на граѓаните треба и мора да биде испочитувана.
Господине Ристевски, за првиот круг од председателските избори немаше цензус, значи немаше потреба од тоа да се мери излезноста, иако во Прилеп некаде близу 57% изнесува, но за вториот изборен круг пак потребно е 40% од регистрираните гласачи да излезат и да го дадат својот глас во однос на тоа кој кандидат, за кој кандидат би сакале да го искажат своето демократско право на глас. Но според вас, што значи ова голема бројка? Зборувам за Прилеп, значи процентуално 57% не е мал процент. И еве, какви се очекувањата ваши за излезноста на вториот изборен круг, кој што па се поклопува и со парламентарните избори? Каков е интересот од страна на прилепчани? Што значи ова? Па видете, оно што се случи во првиот круг од председателските избори е јасна порака на граѓаните за она што ние како политичка партија од ВМРО-ДПМНЕ и политичари ги изнесувавме нашите ставови, нашите мислења, бидејќи ние цело време сме во комуникација со граѓаните. Она што го кажувавме низ годините, дека работите во државата не функционираат, институциите на системот не функционираат, граѓаните го спроведува на дело, си го кажа своето на денот на изборите. Да имате председателски кандидат со резултат, со освоени гласови, помалце од разликата со победникот, е повеќе од јасна пораката на народот. И јас, како еве веќе политичар подолго време на политичката сцена во градов и во државата, можам да кажам дека одговорен политичар, после ваков пораз, не треба ни да дочека да завршат изборите, треба јавно да се заблагодари, да кажи фала на довербата, толку беше очигледно дека во првиот мандат актуелниот председател на државата Стево Пендаровски не си ја работел работата како што треба и доживеа ваков колапс. Бидејќи да освоите 160.000 гласа, а разликата 180.000 гласа спрема победникот во првиот круг Гордана Силјановска Давкова е повеќе од јасна порака дека не сте работеле како што треба. Јас се надевам и сигурен сум во тоа дека во наредните две недели поддршката за нашиот председателски кандидат ќе се зголеми, но и интересот секако кај граѓаните е поголем кога се во прашање парламентарните избори. Бидејќи се вклучени директно повеќе лица, кандидати за пратеници, нивни семејства, фамилија, роднини, пријатели, и очекувам дека излезноста во вториот круг на председателски и парламентарните избори ќе биде далеку поголема и во на ниво на територија на општина Прилеп и во целата држава Република Македонија. Она што се како најави во изминатиот неколку денови што ги слушам како прогнози како ќе се одвиваат работите на политичката сцена после изборите, некои комбинации што се прават во главите на некои веќе дотраени, завршени со кариерите политичари, мислам дека ако е вистина, народот ќе го казни уште појако на 8 мај. Пред да почнеме да ги анализираме резултатите, има прашање од наши следбеници, од наши слушатели. Ајде да чуеме кое е прашањето. Прашање до пратениците, што овие пратеници би направиле за Прилеп? Значи, директно прашање, што вие како пратеници би направиле за Прилеп доколку ја добиете довербата во идниот парламентарен состав? Па еве, одма да кажам, во нашата програма имаме ветено многу работи кои се од капитално значење за Прилеп. Најпрво да спомнам дека патот Прилеп градско како по сите оние три траси во цела должина експресен пат ќе биде завршен за 2 години. Бидејќи во времето на ВМРО-ДПМНЕ беа обезбедени средства, беше изготвен проект, беше распишан тендер, избран изведувач, започна со градба, гледаме дека во 7 години патот не е ни на повидок дека ќе биде решен. Ние ветуваме дека за 2 години патниот правец Прилеп градско ќе биде завршен комплетно. Значи не оние фази што се работат две, туку и третата фаза до Лукойл Прилеп. Потоа автопатско решение
Прилеп Битола ќе биде завршено во, во нашиот мандат. Ќе бидат направени многу работи за Прилеп, спортски сали, обиколница кај Оревоец, за да се растерети онај дел од тешки товарни возила кои ги користат градските собраќајници, оние тешки товарни возила од рудниците за, за мермер, со тоа ќе се растерети собраќајат во градот и секако ќе влијае многу добро на безбедноста во градот и многу проекти од страна на, на владата на ВМРО ДПМН е многу важен проект со добивањето на власта. Прво нешто што ќе се случи ќе биде ребаланс на државниот буџет. Со тој ребаланс ќе бидат предвидени средства по глава на жител, префрлени пари во сите општини во на територијата на Република Македонија. Некаде за Прилеп следуваат по тие, по таа пресметка од 8,5 милиони евра годишно поддршка за Прилеп за реализација на капитални проекти. 8,5 милиони евра, тоа значи дека за многу брзо сите оние инфраструктурни проекти, улици, асфалтирање, водовод, канализација и слично во градот ќе бидат завршени и еднаш за секогаш ќе завршиме со тој дел. Потоа многу голем акцент ставаме на економската програма. Ќе бидат воведени даночни реформи, поддршка на големите домашни и странски инвеститори околу реинвестирање на капиталот, намалување на скалесто намалување на даноците, што ќе значи секако стимулација за нови инвестиции, нови фабрики отварање и нови работни места. Сето ова е со цел за да се задржи младата популација во државата. Тоа ќе го постигнеме само и само со реално вреднување на трудот на работниците, на граѓаните. Ветуваме повисоки плати и главното ветуваме повисоки пензии уште во првата година 5000 денари линеарно зголебување на пензиите, што и беше барање на иницијативниот одбор на пензионерите кои долго време протестираа. И многу други проекти, но еве овие ги одвојев како најважни во во рамките на ова, јас сакам едно дополнување од господинот Продановски, што се однесува на менеджирањето на една општина на локално ниво, но доколку станува збор за централна власт, која што е од друга политичка провиненција, колку тоа ви создаваше проблем, бидејќи прилепчани знаеат да реагираат за одредени проекти, да напоменеме тука е детската градинка во населбата Точила. Исто така имаше одредени проекти кои што не беа дозавршени, но имаше и одредени забелешки што се однесуваат до проекти започнати. Ќе го напоменам само училиштето во Сточен пазар, кое што беше започнато од страна на предходна локална власт, предводена од ВМРО ДПМН, но тоа е оставено на завод на времето. Така што има и други забелешки кои што граѓаните ги имаат на ум и јас еве ги потенцирам, но дали е толку навистина тешко да се раководи со една општина кога станува збор за опозиција? Добро, во право сте со забелешката и неколку во неколку наврати на ваши мој гостување во вашето радио, меѓутоа и на секоја можна прилика се зборува за исто. Многу е тешко за една локална самоуправа, посебно за вака еден исклучително важен град во Република Македонија и во Пелагонискиот регион, да се функционира во кохабитација. Видовте дека проектите кои што стигнуваа од нашата локална самоуправа кон централните, односно кон министерството и кон владата, заради политичката проминијанција, што е различно од управувањето од централната власт, сите не доживеа да го видат светлото на денот. Со планирањето и со формирањето на новата влада, верувајте дека ќе биде направен најголемиот исчекор во историјата на Република Македонија, во оваа современа држава. Навистина се значајни сумите кои што од централниот буџет би се издвојувале и би значеле вистинска финансиска помош за локалните самоуправи. Да бидеме конкретни. Важно е да се спомне дека основното ветување на кое што се темели, а се однесува на локалните самоуправи, е тоа што по глава на жител идна влада предводена од ВМРО ДПМН и коалицијата би издвоила 135 евра. Тоа во превод, како што спомне и пратеникот Петар Истески, би значило
Ако основниот буџет во моментов на општина Прилеп изнесува некаде 346 милиони денари, или од прилика во евра претворен затоа што е попластично и граѓаните можат подобро да сватат, е од прилика 5 милиони евра. Со ова, Прилеп, општина од 69 илјади жители, би значило дека по 135 евра би добивала најмалку 8 милиони на годишно ниво евра. Тоа значи уште еден буџет и пол дополнително како финансиска инекција на основниот буџет на општина Прилеп. Од основниот буџет буквално функционира цела општина. Се издвојуваат средства за трошоци, за плати, за надоместоци, само една четвртина се одвојува за капитални расходи. Овие средства од владата плюс средствата од основниот буџет кои што се издвојуваат за капитални расходи. Јас очекувам дека во следниот период од 4 години влада и локална самоуправа предводена од Прилеп, најавите се дека без разлика на политичката проминенција, ова ќе важи за сите општини. И покрај тоа што поголемиот број на општините се предводени од градоначалници избрани од редовите на ВМРО-ДПМН, нема да се прави исклучок по однос на тоа кој градоначалник од која политичка проминенција е тоа. Тоа е особено важно и мислам дека е треба да го потенцирам овде и секој еден граѓанин да го сфати тоа. Знам дека зрачите регионално и ова ќе значи финансиска поддршка за сите општини во Пелагонискиот регион. Она беше најавена исто така и децентрализација, поголема децентрализација. Што тоа би значило? Дали тоа значи дека општините ќе можат посамостојно да одлучуваат, да раководат со средствата кои што ги имаат на располагање? Што за граѓаните тоа би значило, доколку еве тоа се случи во Прилеп, конкретно еве и за регионот? Прво идна влада што би требало да го направи, што ќе ги допира секоја една општина во Република Македонија да се поправат сите оние правилници кои што се однесуваат, односно кои што значат финансиска помош по разни основи до локалните самоуправи. Дали е тоа образование, дали е тоа здравство. Во моментов некако се работи паушално и средствата така стигнуваат до локалните самоуправи. Не во зависност од потребите на локалните самоуправи, во зависност од расположението, односно политичките погледи на некој функционер во владата. Треба да се направат вистински правилници и секоја општина да добива онака како што се потребите, односно ако се работи за образование, колку број на наставен кадар имаме, колку број на помошно-технички кадар имаме, колкав е бројот на ученици кои што се обслужуваат во образовните институции, врз основа на тоа да се определи. Еве само еден пластичен пример. Да аплицира едно училиште од Прилеп до Бирото за развој или до Министерството за образование за даден проект кој што чини, да речеме, 500-600 илјади денари, и за возврат од Министерството да им бидат доделени средства од 10 илјади денари, е навистина се само несериозна политика и несериозен третман на особено важна гранка во општество. Верувам и убеден сум дека во иднина ова ќе се промени и со тоа на некој начин ја поправаме ова што спомнавте и начинот на децентрализација. Се надевам дека ќе се либерализираат повеќе закони кои што ќе значат послободно функционирање на локалните самоуправи и креирање на политиките кои што го тангираат локалното или местното население. Имаме многу коментари од наши гледачи кои што не следат. Едно од нив ве поздравува Србјан, вика во вториот круг ќе има кои ќе гласови се враќаат нашите од печалба за Великден. Ваше мислење? Дали навистина веќе има интерес од страна на диаспората, бидејќи да напоменеме и тоа дека за вториот круг на председателските избори, бидејќи се заедно со парламентарните, нема, чинам дека нема да се гласа во диаспората за парламентарните, бидејќи Македонија е поделена на 6 нели изборни единици и малку покомплициран е процесот на пријавување и остварување на правото на глас, но во секој случај оние што се заинтересирани можат да дојдат тука и да го остварат правото на глас. Терминот е, како да ви кажам, идеален за избори и за голема излезност на избори. Расположението кој македонскиот народ го видовме после првиот круг, но атракцијата, како што спомна и пратеникот Петар Истески, е зголемена и ќе биде зголемена заради тоа што на секоја една листа на кандидати имаме по 20 кандидати. Сите тие 20 кандидати си имаат одреден круг на луѓе кои што ќе бараат да им дадат поддршка. Со тоа зголемуваме и на бројот на излезноста и така се нашите очекувања.
Помала е атракцијата да се излезе на председателски избори заради ограничените досега можности на председател, односно заради извршувањето на досегашниот председател на неговата функција. Инаку, председателот, гледате од наши соседни држави, има сериозна предприемачка улога и треба да работи и на подобрување, и на образовниот, и на уставниот поредок, да работи и на подобрување на економските состојби во државата. Имаме кандидат вистински кој што би требало во иднина и ќе биде таков, ќе се однесува кон надвор, ќе ја представува нашата држава, а со тоа ќе добиваме и зголемен број на финансиски обрат, развој на трговијата со надвор, кон Европа, кон други останати земји и така натаму, и така натаму. Има ингеренција да поправа во системот на образование, има ингеренција да поправа во системот на здравство. Значи, комплетно системот, ако имаме добар предприемач или менеджер, односно председател на државата, како што го имаме ние како кандидат, во иднина, и тој би се ставил во функција на владата како извршна власт и би помагал, а од друга страна, ако имаме добар, како што го имаме ние како кандидат, би ги коригирал и одредени процеси каде што извршната власт би на некој начин условно би погрешила со донесување на некој еден закон или така натаму и така натаму. Во тоа се сомневам, но како инструмент го има председател. Не да биде само марионета на партијата на власт и да ги извршува задачите кои што ќе му бидат дадени, односно онака како што сака партијата на власт, а тоа го видовме во овој досегашен период и затоа расположението и бројките се вакви какви што се. Македонскиот народ ќе бара заштита од идниот председател на државата и ќе ја добие во име на нашиот кандидат и иден председател Гордана Цвијановска-Давкова. Имаме прашање? Да, имаме прашање. Сонија, вели кандидати за пратеници, што правиме со кучињата, скитници во цел град, а и во сите општини? Да, тоа е еден генерален проблем на ниво на Македонија, но верувам дека тоа може да се коментира. Само еден генерален коментар, ако дозволите. Да, повелете. Ние, како идни пратеници во Собранијето на Република Македонија, ќе бидеме тука меѓу граѓаните и ќе ги решаваме проблемите кои што ги знаеме и ние. Ние сме тука, секојдневно живееме, ние не доаѓаме од други средини. И ние се соочуваме како луѓе со истите проблеми како секој еден наш граѓан. Затоа и ова е една, навистина, визија која што имаме и како општински комитет овде на ВМРО ДПМН е локално, меѓутоа е визија и на нашата опција која што ја застапуваме и на која што сме членови, дека секој еден проблем има соодветно решение во дадена микролокација. Но треба да се потегнат инструменти кои што би значале трајно решавање на тој проблем. Така и ние ќе настапуваме. И на крајот на денот, Прилеп од секогаш бил лидер на воведување на промени во оваа држава. Гледате, и движењата, така се изборните текови, така се и сите процеси кои што тргнале во минатото и процесите кои што очекуваме да бидат повлечени, односно да тргнат од Прилеп. Очекуваме дека конечно Прилеп ќе се најде во собранието со повеќе од два пратеници, односно од нашата листа би биле три, се надевам и од други листи кои што доаѓаат од Прилеп би имало некои представници, колку поголема група на пратеници во собранието би биле од Прилеп, толку поголем број на проблеми би се решиле што го тангираат нашиот град и нашата општина, а воедно и цела Пелагонија, затоа што така ни е распослана и изборната единица број 4. Ќе бидеме, како што и досегашните пратеници, на дневна основа со нашите граѓани, ќе ги слушаме проблемите и ќе нудиме решенија во законодавниот дом кои што ќе значат конечно затворање на одредени прашања кои што еве гледате и сами сте свесни се провлекуваат низ години наназад. Тоа ни е визијата. Прилеп треба да го вратиме да биде центар на Пелагонија, да инфраструктурно, како што гледате, како што кажам, соработник, еве виден колега пратеник, дека мора што е поголем број на луѓе да испратиме во извршната власт кои што потекнуваат од Прилеп, кои што ќе се грижат повратно да завршат многу проекти во Прилеп. Прилеп заслужува, има капацитети и треба во една такво светло да го прикажеме и во централната власт, што значи законодавна, но и во извршната власт. Имаме квалитет, имаме капацитети, имаме луѓе кои што можат да се сносат со предизвиците и да решаваат проблеми и за на ниво на Република Македонија, но и се разбира, со иако звучи нескоромно, би внимавале особено на Прилеп и на Пелагонија. Оно што како проблем се посочува, би сакала малку да продискутираме од тоа, бидејќи не можеме да избегнеме од таа тема, е колку во програмата на коалицијата на Твоја Македонија, ВМРО ДПМН, е застапено решението за враќање на младите, на
на младината и на повозрастните од диаспората кои што изминативе години замина на привремена работа во странство, но сепак еве многумина не се вратија, а тој бран на иселување се уште трае. Како пример деновиве е многу актуелна Полска, која што навистина еве многу луѓе заминале во земјите на Европската унија, но државата нашла начин да ги врати. Дали има нешто за кое што би можеле да дискутираме, има ли решение за овој проблем? И тоа како има? Ние мораме да ги согледаме и ние како партија, политичка партија ВМРО-ДПМН ја согледавме целокупната ситуација, проблемите и имаме решение. Тоа решение ќе го направиме во три основни столбови. Дел изнесов во претходното излагање, дел ќе кажам дека голем дел од нашата популација, од државата, се иселува не само од екзистенционални причини, туку и поради тоа што институциите на системот не функционираат. Ние како ВМРО-ДПМН се обврзуваме да ги ставиме во функција институциите на системот, се во интерес на граѓанинот. Да нема, како досега, елитизам, клиентелизам, кронизам, непотизам и слични аномалии, или да се доведат во многу мал процент. Да не треба за да се заврши работа за обичен извод од матичната книга на родените, да не можете да се разберите со вработениот таму, да не можете да добиете на таква услуга во најбрз можен рок да чекате со денови или да барате пријатели да звоните по луѓе. Да не може да не треба за детенце да згрижите во градинка, во детска градинка, да не треба еден од родителите да седи дома да го чува детето наместо да работи и да вади плата, да треба да го чува детето, да може да си оди по канален, институционален ред и многу-многу други работи, што ќе значи функционирање на институциите на системот. Тоа се обврзуваме и ќе го направиме. Мора да се стави ред во ова држава, да се знае како треба и како ќе функционираат нештата. Многу од нашите граѓани, од младите, од едуцирани кадри, заминуваат во западниот свет и поради овие причини, не само од екзистенционални причини, односно за подобра заработувачка. Втора работа, како што кажав, економската програма на ВМРО-ДПМН е многу конкретна и многу добро концепирана и ветуваме 5% зголемување на економскиот раст на годишно ниво во државата. Видовме дека она што Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ во изминатите години го ветуваа некои баснословни бројки за зголемување на економскиот раст, беше ветар и магла. Ние не мрднавме од 1,5, 1,8% економски раст, што е ништо, што е најнизок економски раст во целиот регион, да не зборуваме за поширокиот дел на Европа и на светот. Со еден раст од 5% континуиран во целиот 4-годишен мандат, можеме да зборуваме за зголемување на економската мојк и просперитетот на државата. Тоа е она што ќе ги задржи младите да екзистираат, работат, творат во собствената држава, а не уште од самото завршување на студиите, дипломирањето, од предходно да размислуваат да имаат опција резервиран авионски билет за во странство. Се размислува. Јас доаѓам од секторот на здравство и таму на вистина, верувајте, е алармантна ситуацијата. Значи, повеќе од 2000 лекари се иселени во изминатите неколку години. Вкупно 5000 луѓе од медицинскиот сектор, медицински сестри, лаборанти, лекари се иселени. А имаме продукција на кадар, но колку што завршуваат на годишно ниво, толку и заминуваат во странство. Ова, како што кажав, не е само поради визината на месечните примања, туку и поради
нефункционалноста на системот што го направи оваа власт на ДУИ и нивниот измекер Социјал-демократскиот сојуз. Ова како не треба да функционира и како навистина на сите ни дојде преку глава и на граѓаните се види од изборниот резултат во неделата, безобразно, значи, ќе се изразам на еден така народски начин, ова е, значи, понижување на сите граѓани, каде што е на елита од десетина луѓе, носи закони во интерес на лично богатење, се трупаат огромни средства, милиарди, во приватни джебови, и се дозволува да се иритира населението со играње на мал фудбал, кошарка, баскет во канцелариите, во институциите државни. Тоа е порака, ние сме шефови на државата, ништо не ни можете. Ова граѓаните нема да го дозволат и пораката беше јасна, Социјал-демократскиот сојуз и ДУИ се поразени во повеќе од 60 општини во државата. Во 2021 година 43 општини доби ВМРО ДПМН. Што повеќе треба да се отслика кое е расположението во моментот во државата? Да, нашиот кандидат, само да ви кажам, освои 40% и кога ќе ги додадете гласовите на сите оние партии кои опозиционно делуваат, идиме до 1% од 65%, што секако го изразува опозиционното расположение кај граѓаните во Република Македонија. И тоа е јасна порака. Оваа власт, криминална банда на ДУИ и овие од СДС, кои како мали деца ги поддржуваат и му даваат се само и само за да останат на власт, треба да заминат уште пред 8 мај. Оваа приказна е веќе завршена. Мора да дојде и ќе дојде одговорна влада, одговорна власт, што ќе ги стави работите на место и да почнат да функционираат во интерес на граѓаните, а тогаш оние кои се иселиле, кога ќе осетат зголемен економски рад, подобри услови за живење, подобро функционирање на институциите на системот, подобри повисоки плати, нормално дека ќе се вратат во државата, нема да работат за слични средства во туѓи. Да. Пораката е сосем јасна, резултатите се тука пред нас, сите ги знаеме од првиот круг на председателските избори, но, како што велат во политиката е се можно, дури има најави за бойкот, има најави дека се создаваат одредени тајни коалиции кои што се предизборни или пак најава за постизборни коалиции. Во таа смисла, она што во моментов е најважно е колку се реални овие најави за бойкот на паралелно председателските и парламентарните избори кои што ќе се случат на 8 мај. Дали и колку се реални овие најави? Само сакам кратко тука. Ќе бидам краток и концизен. Уште еднаш ќе кажам. Пораката на народот е испратена. Јасна и недвосмислена. Се знае народот за кого ја даде довербата и во кој правец сака да се движи државата, кој да ја води државата во иниот период. Немој некој ни да помислил да се игра против народ. Ги слушам и јас најавите за коалицирање на Социјал-демократскиот сојуз со сите албански партии. Македонскиот народ упати јасна порака. Си ја враќаме државата во собствени раце. И тоа ќе се случи. Немој да си прави некој да си дозволи да си прави математики без крчмари. Македонскиот народ е државотворен, свој на својето во Република Македонија и го заслужува тоа што јасно и недвосмислено си го кажа на изборите. И тоа ќе се случи. Многу е лоша пораката некој со само 19% доверба, а верувам во на парламентарни избори дека оваа доверба ќе се стопи и ќе биде уште помала, да размислува за формирање на власт. Не е одговорно, не е честно спрема граѓаните. Тогаш нивните симпатизери. Не, нивниот товар, она што ќе го дадат како залог, како кредит, кај тие другите, ќе биде многу голем.
тие ќе си ја продадат и душата само да останат на власт, што секако, кажувам, немој ни да помислат да го прават тоа. Резултатите се јасни, пораките на народот се јасни и се знае кој сака да ги води во следниот период, а тоа е коалицијата на чело со ВМРО ДПМН. И уште едно само нешто да кажам. Да нема некои дилеми, јасно и гласно како политичка партија ВМРО ДПМН порачуваме. Коалиција со Демократската унија на интеграција ВМРО ДПМН нема да прави. Тоа го кажуваат и председателот на ВМРО ДПМН Мицкоскиќ, тоа го кажува и носителот на листа на изборна единица 4 под председателот Николовски и сите од раководството и ние како сегашни идни пратеници, членови на структурите на телата на партијата на Централниот комитет, кажуваме коалиција со ДУИ нема да има во никој случај, во ниједен случај. Со тие криминалци мора да се расчисти и сега е дојден денот и часот. Ние како политичка партија немаме ништо против албанскиот, турскиот, ромскиот народ, против никого, но имаме против криминалците, која запоседна е ова држава, која уште еднаш ќе кажам, толку арогантно упатуваат пораки со играње на фудбал, кошарка, ракомет во нивните канцеларии, поплатени се од звездите во вистинскиот фудбал, Роналдо и Меси, повеќе заработуваат овие функционери со крадење од државниот буџет. Тоа македонскиот народ нема да го дозволи. Да се вратиме на резултатите, оно што би сакала да го продискутираме и која што навистина позитивно беше оценето од страна на јавноста, од страна на електоратот, е оставањето мораториум кон одредени коментари од страна на симпатизери, членови, кандидати за пратеници на ВМРО ДПМН кон Левица и кон знам на Максим Димитриевски. Но она што зачудува или може би еве позитивно изненадува се резултатите кои што Максим Димитриевски ги оствари на ниво на Македонија, освојувајќи чинам дека некаде околу 85.000 гласови, а и во Прилеп, бидејќи и во Прилеп веќе се создава одредено тело кое што е насочено кон таа политичка партија, односно движење знам за наша Македонија. Што значи прво повикот на господинот Мицковски за овој мораториум и дали и колку е очекувано тоа национално единство кое што се очекува при создавањето на една, би рекла, платформа која што ќе значи национално обединување и колку тука има простор, бидејќи сепак од албанскиот електорат веќе има и изградена опозиција која што и се покажа на овие избори, има ли простор ВМРО ДПМН да влезе во коалиција со овие две политички партии, Левица и Знам, но исто така и дел од опозицијските партии кои што се од албанскиот електорат? Како политичка партија имаме одреден таргет и барање од македонските граѓани да ни даде поддршка со абсолютно мнозинство, 41 пратеник најмалку во Собранието на Република Македонија. Изјавата на нашиот председател Христијан Мицковски дека става мораториум на напад кон сите опозиционно ориентирани партии и во македонскиот, меѓутоа и во комплетно во целиот политички блок. Тоа значи повикување на единство, политичко единство, што ќе значи ослободување на Република Македонија од вечниот распон да биде поделена на две, да биде црно и бело, да биде не знам, во некоја боја обоено, тоа значи подавање рака на секој еден кој што сака оваа држава да се врати на вистинските патеки, кој што сака оваа држава да ја види вистински во Европската Унија, кој што сака оваа држава да ја види неуценета и неусловена со разноразни барања од соседи, од натрешни пријатели, од непријатели и така натаму и така натаму. Значи, вистински потек, според мене, и покрај, еве да речам, моето скромно искуство, сметам дека вистинскиот чекор и подадената рака е во право време. Треба да биде препозната од сите политички партии кои што се опозиционно ориентирани и на вистина да се направи таква една слика дека имаме добри, ќе имаме уште подобри втор круг на избори и дека да го ослободиме македонскиот граѓани и да го
на некој начин да го предизвикаме да излезе и да гласа. Да нема двоумење, да нема лутење, затоа што секое останување дома значи оставање на судбината да ја решава некој на некоја зелена маса и така натаму и така натаму. Важна е, особено е важна мислата од македонскиот граѓани. Важна е одлуката. Гледате, трендот е оди опозиционно. Резултатите се тие што се. Вакви резултати немало скоро никогаш во историјата на, еве, на современа Република Македонија. Пораката од македонскиот народ е испратена. Треба да се држиме до концептот дека Македонија треба да биде место, солидно место за живење на секој еден граѓанин, без разлика на неговата политичка, верска, национална припадност. Македонскиот народ, кога зборувам за македонскиот народ, зборувам за сите граѓани. Да нема разлики. Секој заслужува вистинско место под сонцето и заслужува мирен и спокоен живот. Живот кој што ќе овозможува финансиска екзистенција, живот кој што ќе овозможува заштита здравствена, кој што ќе дава квалитетно образование. Една од мерките во програмата е токму таа, да се стимулира високото образование. Конечно, нашите универзитети да ги вратиме во првите 1000 на шангајската листа. И така натаму и така. Еден низ на проекти кои што ги нудиме. Мислам дека оваа платформа не е чисто политичка платформа. Ова е платформа за развој на Република Македонија. 1198 проекти. Во сите тие проекти е опфатено мислењето и на експертската фела, меѓутоа и размислувањата на македонските граѓани. Тоа е она што се нуди и тоа е она што е побарано од македонските граѓани. Останува да има добра политичка волја во која што се надевам дека ќе има и дека најголем дел од овие проекти би биле реализирани во тој 4-годишен мандат кој што го бараме ние. Резултатите се такви. Навистина во секоја една развиена западноевропска земја треба да има и трет блок. Да, или центар. Гледате дека полека, ама тие во нашава еве политичка слика во државава се исклучително кампањски се појавуваат тие партии кои што сакаат да бидат на трет блок. Има луѓе кои што се разочарани најмногу од Социјалдемократскиот сојуз, па еве овие помаливе партии добија шанса на овие нова и прв круг да изгледат со одреден број на гласови. Меѓутоа, квалитетот ќе биде биран на вториот круг на председателски избори и на парламентарните избори. Тука нудиме квалитет, тука нудиме сериозна програма и тука нудиме и човечки капацитети, меѓутоа нудиме и една слика која што значи долгогодишно искуство и резултати кои што биле видливи во минатото. На тоа треба да се насочат македонските граѓани. Некогаш во изборите сме слушнале секакви ветувања, од возови кои што ќе левитираат, од вселенски станици и така натаму. Тие се ветувања кои што се бомбастични и звучат реално. Во оваа платформа сите проекти кои што се понудени се реално остварливи. Нити еден од нашата политичка партија и од нашето раководство не се дрзна да ветува нешто што ќе се звучи добро за македонските граѓани. Ова се проекти кои што се реални и реално остварливи и ќе бидат во интерес на секој еден граѓанин. Бидат ова и во зададен рок, тоа е многу важно. Точно тоа, ги имаме и раковите, ги спомнавме и претходно, не можеме да си дозволиме било која власт и да е 7 години единствената делница која што значи безбедно и сигурно патување надвор од Пелагонија да се држи недозавршена. Не смееме да си дозволиме трета фаза која што имаме од патниот превој Плетвар кон Градско да стои неразгледана воопшто до сега во овие 7 години. Ова рамнина кај нас, Пелагонија, заслужува заради тоа што е главен производител на житни култури, главен извозник на индустријски култури кои што значат свежи девизи внесени во централниот буџет. Изобилува со минерални суровини кои што значат сериозен прилив на средства од надвор. Достане слепо црево во Македонија. Ја само да чујам, има прашање. Да, две прашања. Има едното прашање на наш гледач, поздрав да гостите, ако дојдете на власт, ќе се воведе ли данок за богатите? Тоа е едно прашање. Второ прашање, Миле прашува, што со спортската инфраструктура во Прилеп? Да, нешто начнавме околу спортската инфраструктура, но предпоставувам дека гледачот мисли на универзална сала, сала Македонија, реконструкција и така натаму. Како
дел од платформата 1198 би спомнал само еден проект, а тоа е реконструкција и рехабилитација на спортска сала Партизан. Иако пред во на изборите во 2020 година имаше таму снимање видеа, пресови дека како тоа се е добро ќе изгледа во наредниот период и така натаму и така натаму, но еве за жал на цела општина Прилеп, на жал на спортските работници, за жал за спортистите кои што ги имаме, а сме одличен расадник на спортисти и успешни спортисти кои што ги имаме, ништо не се случи од тоа. Ние, еве, како гаранција стоиме дека во најбрзо време ќе бараме да се започне со реализација на тој проект. Со после преземањето на власта постои можности и не се големи пречките и овие спортски храмови кои што ги имаме се оставени сега во последните години на забот на времето да се стават во функција. Ако има некои недостатоци за кои што сме убедени дека се надминливи и дека се решливи во краток рок, да се стават во функција, да не се упропастуваат. Навистина е жалосно, град од вакви размери, град кој што има историја, град кој што секогаш бил на врвот на спортот, да остане вака без ниту една спортска сала. Ако не беше проектот за изградба на училишните спортски сали, денеска не знам како би се одвивал и тој. Ќе требаше да одиме во Битола да играме ракомет, кошарка и други мали спортови. Во ова ги покануваме ве сите граѓани да ги видат, она што значи проекти во оваа платформа 1198 и дека навистина значат особено за нашата општина. Ке има решавање на голем дел од проблемите. Само да се надоврзам дека во изминатиот период, додека бевме на власт претходно и сега, се инвестираше во спортските објекти во градот и скоро секое основно и средно училиште добија модерни спортски сали и во моментов локалната самоуправа во Прилеп, начело со градоначалникот Јопчевски, гради спортска сала во населбата Точила во основното училиште Блажеј Конески со собствени средства, што е многу важно. Значи, ова воопшто не е оставено на страна и во моментов како локална власт го реализираме. На крајот од ова прво гостување во рамките на ова изборна програма, би рекла, би ве запрашала кои се вашите очекувања, бидејќи се прават, рековме, разни калкулации, веќе се во игра разни коалиции, политички натегања, има најави за бојкот, но и различни барања и очекувања од страна на лидерите на политичките партии, како што и напоменавме низ разговорот, господинот Мицковски кажа дека желбата е 61 пратеник, колку е тоа возможно, очекувањата за вториот круг на председателски и парламентарните избори кои што ќе се случат на 8 мај. Според вас, прогнози и ведувања, што не значи дека, а како ведување или како ваше гледање, ќе го имаме во предвид и повторно би биле гости. Со задоволство секогаш, само да кажам дека прогнозите, согледувањата на ВМРО ДПМН се секогаш на цврста основа на факти и на аргументи. Кога ние зборувавме и нашиот председател пред еден месец јавно на гостување на една национална телевизија, кажа на новинарот, слободно запишете дека нашиот кандидат за председател во првиот круг ќе има помеѓу 100 и 150 илјади гласови разлика преднос. Тоа и се потврди, дури и повеќе од тие предвидени 150 илјади. Гордана Силјановска-Давкова во првиот круг има преднос од 180 и повеќе илјади гласови. Еве, јас ви кажам сега, никој да нема дилема. Новата влада во Република Македонија после изборите ќе состави ВМРО ДПМН и коалицијата. Ние ќе освоиме на 8 мај доволно претеници, за да можеме неуценувани од било кого да формираме стабилно собраниско мнозинство, за да формираме стабилна влада која ќе ги спроведе на дело овие ветувања 1198 проекти од нашата платформа пред кои ги ветивме пред граѓаните. Уште нешто да кажам што е многу важно, а граѓаните тоа го знаат. Кога ВМРО ДПМН ќе стави нешто на хартија, како што е оваа платформа, оваа програма, тие знаат и се сигурни дека ВМРО ДПМН тоа и ќе го заврши. Бидејќи ние така работиме и така функционираме. Излегуваме пред граѓаните
советувања конкретни, со рокови, со средства, од каде, како обезбедени, кога и како ќе се почнат и ќе се завршат тие проекти. И после мандатот излегуваме со отчет, што е видливо и сега сите градоначалници излегува на пола од својот мандат со отчет за сработеното, што е мислена именка за сите овие други политички партии кои ја практикуваат власта, видовме на каков начин. Уништување на правосудниот систем, гледаме дека довербата кон судството, правосудството, обвинителството е на мизерни 2%, што еве и тоа кажуваме, дека правото и правдата, уставот и уставниот поредок во Македонија мора да ги доведеме во ред и да функционираат како што треба. Нема добро функционирање, добар правец во државата без право и без правда. И уште нешто што можам да кажам, а е многу важно за граѓаните на Прилеп, со сигурност ви даваме збор дека безбедност во градот, што во моментов е на најниско ниво од кога јас се сеќавам, а имам 47 години, со сигурност треба, мора и ќе се подобри. Недозволиво е во Прилеп, кој важеше за еден слободен, безбеден град, да не се чувствуваат граѓаните слободни да излезат на улица, да ги пратат своите деца до училиште, се случуваат декаденција, дрога, криминал, корупција, рекет, еден тренд кој сне сигурно на прво место во државата, повеќе од 30 запалени возила во градот за 20-тина месеци. Меѓу кои и ваши? Еве, јас би прашал, кој, дали има разрешница за... Не, нема разрешница, ниту за моето, ниту за ниту едно од овие 30 случаи. Јас би прашал, кој е тој инвеститор, странски или домашен, кој сака да, кој би инвестирал собствен капитал, би вложил пари во град, каде што владее криминалот, бандите, рекетот, корупцијата. Во град, каде што се штимаат или во државата, предвреме се знаат, слушнавме како се носеле судските пресуди. Во држава, каде што невини луѓе, слушнавме сега во, со сведоци, во еден популарен подкаст, како предвреме биле одредени судбините на луѓето вклучени во случувањето со 27 април. Ја ви како инна власт, како инна влада, даваме ветување дека такво нешто нема да се случува и ќе биде минато, а правдата за уставобранителите и луѓето кои неправедно се осудени, обележани и му се запустени фамилиите, да кажам, толку години поминаа во затвори за джабе, осудени за тероризам што не постои, ќе добијат правично судење, повторување на процесите, каде што можат и се надевам ќе го докажат тоа дека се невини и дека се политички затвореници во моментов, што е недозволиво да ни се случува во модерна демократска држава, членка на НАТО, која претендира да биде членка и на Европска унија. Господине Продановски, вашите очекувања, рековте дека очекувате повеќе од 10 пратеници од изборна единица четворка за коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ, но, еве, реално, дали може да се очекува бојкот, колку е тоа остварливо и одредена бројка која што би го отсликала Македонскиот парламент, а во која што би биле пратеници од коалицијата Твоја Македонија, и вашите очекувања за тоа кој кандидат ќе победи на вториот круг председателски избори. Го знаеме расположението, но како што рековме, во политиката се е можно. Добро, може би така во некои поразлични времиња и да било, но денешните услови покажуваат дека навистина веќе испрофилиран и новиот председател се профилира веќе и бројот на пратеници кои што би биле во идниот состав на собранието. Од почетокот на оваа кампања, дури и во предкампањата, слушавме разноразни сценарија од политички аналитичари во наводници, и тоа е само за да се стави македонскиот народ и македонскиот гласач во одредена дилема, да се влее некој страф и така натаму, и така натаму. Но ја користам приликава да ги охрабрам сите граѓани
вашата волја на избирачкото место нема да ја замени ништо друго. Вие го имате правото да излезете и да го дадете вашиот глас за она опција за која што сметате дека треба и мора да ве предводи во наредните 4 години. Трендот е тој. Упатувам еден апел до сите оние кои што сакаат на било кој начин да го нарушат изборниот процес. Дали тоа ќе се однесува на бойкотирање, дали ќе се однесува на злоупотреба на гласачите, дали ќе се однесува на подкуп на гласачите, притисок, рекет, без разлика, дали доаѓа од политичка партија, дали е тоа некој собственик на некој бизнис, дали е тоа било кој да е во државава. Не подлегнувајте на нивните притисоци. Излезете и дадете си го слободно вашето право на глас. Се она што во предизборниот процес во овие две недели сметате дека е нарушување на вашето избирачко право и на вашата мир, на вашиот мир и стабилност на вашето семејство, стоиме како поддршка, имаме правен тим кој што може да ви упати. Добивме ветување лично и од министерот, од техничкиот министер за внатрешни работи, дека сите овие процеси во иднина ќе бидат ставени на разгледување по завршувањето на изборите и секој еден кој што се огрешил, дали тоа се однесува по име на изборниот закон и дали се однесува во име на одвивање на изборниот процес, ќе си добие она што заслужува согласно законските процеси. Ве охрабрувам, уште еднаш потенцирам, сите граѓани, излезете и остварете си го вашето право на глас. Само така можеме да ставиме ред и на криминалот, и на корупцијата, и на сите оние несакани процеси кои што ги имаме во оваа наша општина, но и пресликани на ниво на Република Македонија. Очекувањата мои како човек се дека идната влада ќе биде предводена од ВМРО-ДПМН и дека ВМРО-ДПМН како некогаш во минатото ќе си ја добие заслужената поддршка, односно ќе го има мнозинството во парламентот, ќе формира влада која што е ослободена, како што каже и пратеникот Петар Истески, сите притисоци и ќе добиеме влада која согласно оваа платформа која што ја имаме овде со нас, ќе работи само и само во интерес на македонскиот граѓанин. Време е да се стави крај на обезбедување на политичари со брзи пари, време е да се стави крај на цел криминал кој што постои и време е да се запре испомпувањето на средства од буџетот за кој што имаме информации дека стигнуваат до едни стварно нереални суми од повеќе од милиарда евра дека се испумпани во собствени џебови на одредени политичари. Мора да го запреме. Сите тие средства треба да завршат согласно намената на буџетот на Република Македонија. Дали тоа се однесува директно до џебовите на граѓаните со покачување на нивните плати на доместоци, со обезбедување на подобри услови за функционирање на стопанството на реалниот сектор, дали тоа ќе значи подобри услови во образование, во здравство и во секоја една сфера во општеството, да си завршат наменски така како што се предвидени. Ова ни е последната шанса. Овие се клучните избори за Република Македонија. Почитувани сограѓани, ве молам да си го остварите вашето право на глас. Само така ќе дадеме легитимитет и ќе бараме одговорности од секој еден нареден политичар кој што би се појавил на политичката сцена. Седењето дома не ги решава проблемите. Мораме да излеземе, да го дадеме, да си го оствариме граѓанското право, но и обврска да излеземе на избори. Мора македонскиот народ конечно да одлучи која е опцијата која што сака да го предводи. И од тука очекувањата се дека и ќе имаме зголемен процент на излезност, Прилеп знаел да стигне и до 80% на излезност на граѓаните. Ги спомнавте и условите кои што ќе ги имаме. Великден е, голем празник, најголемиот празник во христијанството, верувам почитуван од сите вери и религии, како што ние им ги почитуваме нивните празници кои што се големи и оддаваме почит и правиме посети, дека самиот ден ќе донесе зголемен број на наши луѓе кои што се иселени и тие ќе го дадат својот глас и конечно на 8 мај вечерта после 20 часот кога ќе ги сумираме резултатите да видиме дека и прилепските граѓани и жителите на општина Прилеп излегле, одлучиле за кого ќе го дадат својот глас и гласале за опцијата која што смета дека реално ќе ги застапува во наредните 4 години и за крај, за да не должам многу, без разлика како што спомнав и досега. Секој има право на слободно размислување. Без разлика и за кого да го дадете вашиот глас, ВМРО-ДПМН секогаш е на страната како Народна партија на народот и секој еден ќе биде застапен без разлика на неговите политички погледи,
ќе си ги остварува граѓанските права кои што ги има согласно закон и ќе им му бидат доделени. Нема да има прегледување дали некој бил од оваа опција или од она опција и тоа мора да заврши во наше општество. Не значи ако сте од друга политичка проминенција или поддржувач или симпатизер или член на друга политичка партија да не можете основни работи да завршите, дали тоа се работи за локалната самоуправа, дали се работи за институции во централната, кои што се под централната власт, односно под извршната власт, тоа мора да престане, системот да почне да функционира и конечно идам до одговорот што сакав и преска да го надополнам, пратеникот дека со таков начин на функционирање, нашите млади луѓе, млади мозоци кои што ни се одлеаја надвор во западноевропските земји, ќе ги предизвикаме да се вратат во оваа држава и на крајот на денот на сите треба да ни биде основно тоа. Македонија мора повторно да биде млада и жива држава. Јас останувам да ви се заблагодарам на убавиот разговор. Се надевам дека одредени анализи направивме кои што, еве, до сега сме немале можност, со оглед на тоа што еден ден помина од изборниот ден. Ќе имаме простор и можност повторно да се сретнеме, да анализираме, но и да дебатираме доколку има расположение од ваша страна со останатите против кандидати од останатите политички опции до еве 8 мај, се уште има време, ни останува практично уште една седмица работна каде што би можеле да дискутираме на теми на политиката, бидејќи доправа се вжештува политичката сцена во Македонија, а во Прилеп се специфични условите, би рекла и во регионов, како што и сами напоменавте, решавање на крупни прашања и од инфраструктура, и од здравство, и од образование, од сите сфери. Во секој случај, ценам дека сте тука и ценам дека еве имавме убав и отворен искрен разговор и века на повторна средба. Може би тоа би било и одредена дебата, доколку би се организирале и би се одважиле од другата политичка или од другите политички опции да ни бидат гости во ова студио. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам на поканата и со задоволство, како и досега, секогаш ќе се одзиваме на вашите покани, се во интерес на граѓаните на град Прилеп. Ви благодарам за поканата и благодарам на сите кои што не гледа и имаја трпение да ме слушате овој еден час во гостување во вашето радио. Ви благодариме за гостопримството и за поканата. Благодарам. Избори 2024.